Почитувани, господине Локвенец, бидејќи сме биле во право кога констатиравме дека сте премногу зафатен со бизнис обврските и градежната експанзија, повторно ве замолуваме, во интерес на Прилепчани, покажете го вашиот тим. Покажете ги кандидатите за директори на јавните претпријатија и училиштата. Соберете храброст и закажете го времето и местото каде да ги спротивставуваат своите визии за фирмите. Можете да ги искористите и старите раководители: Сливоски, Ѓорѓиовски, бившиот директор на Водовод, или новите соработници Мики Еклер и Александар Спировски Џемо. Не ги заборавајте и училиштата. За таму консултирајте се со Герамичиовски, вашиот најблизок пријател, бидејќи тој, освен за доброто на една прилепска градежна фирма, за друго не ни помислуваше. Што е толку мистериозно, не знаеме, но во интерес на вашата сериозност и впечаток на човек кој работи тимски, ве замолуваме утре да ни го представите кандидатот за директор на ЈКП Комуналец. Доколку не го направите тоа, ќе ни потврдите дека сѐ она што го кажавте на митингот во Прилеп било голо политиканство, осудено преку малото присуство на оние кои за момент поверувале во смешните ветувања. Ви благодарам.